Чест и се надевам и за целиот македонски народ. Велича, среќа, радост и најпресе здравје. Продолжување на традициите, обележување на вакви други народни традиции, пресе здравје. Прво се заблагодарувам на моите барничари што ми дадоа оваква чест за да бидам здравичар. А како здравичар посакувам за да имаат сите радост, љубов, оваа наша држава да има берикет и добро другарување семејно.